Првата фаза од реконструкцијата на 450 метри од обиколницата Северен булевар во Кавадарци е целосно завршена. Од денеска таа е и во функција. Од општината велат дека сега се надминати проблемите кои ги имаа граѓаните поради лошата изведба на овој пат пред 15-тина години. При секој пороен дошт овде се создаваа езера од вода и се ограничуваше движењето на возилата. Северен булевар, првата фаза е веќе завршена. 450 метри, значи ова реконструкција, али малта некако правење од ново. Значи имаше ископ на земја, од тампонирање, па со појачување на подлога со геоплатна, па се до комплет тампонирање и два слоја на асфалт. Така да овие 450 метра се завршени, од денеска ќе бидат пуштени во употреба. Наредните 450 метра, веќе после 30 ноември се одобрени, доколку временски услови дозволуваат, ќе ги почнеме декември, а ако не, после јануари месец би требало да почне со работата. Морам да спомнам да кажам дека овие 450 метра кои што ги сработивме се со вредност од 8,5 милиона денари со подршка од Бирото за регионален плански развој преку плански развоен програм. Тука ни е директорот, негде околу 5,5 милиона се нивни средства и 3 милиона и 200 000 денара се наши средства. Така да овој втори дел од 450 метра ќе го треба со Светска банка. Средствата се обезбедени и мислам дека време се прилика додека дозвола ќе го завршиме најбрзо време. И овој проект општината го реализира во соработка со Вардарски плански регион. Директорот Марко Колев ја нагласи одличната соработка и бројните проекти кои се досега реализирани со Кавадарци. Па добрата соработка со општината со градоначалникот оваа година резултира со втор значаен проект во делот на инфраструктурата за Кавадарци, со потсетување почетокот на оваа 2018 година ние го завршивме со општината и третата фаза од кејот на реката Удамара, инвестиција вредна околу 150 000 евра, таму беа комбинирани средства. Тоа што го ветивме го направивме и го ветивме и ветивме првата фаза од Северен булевар. Еве денеска, она што кажа градоначалникот да не се повторувам, ќе биде пуштена во употреба. Ова е не само за Кавадарци, но и за регионот на обиколница, битна заради тоа што целата индустрија, одењето и идењето од работа на многу неконтинчени росоманци и луѓе од другите општини од Прилеп поминува токму кон овој пат и тука ние го најавме и регионалното значење на овој проект за да може да. Да. Инаку Вардарскиот плански регион со општината Кавадарци, дел од проектите се запознаени, дел ги има кажано градоначалникот, до крајот на годината очекуваме три нови проекти. Едниот е од областта на образованието, реконструкција на санитарните јазли во основното училиште Гоце Делчев, кој има амплицирано преку Јапонска амбасада. Очекуваме позитивен одговор од Министерството за земјоделие за тампонирање на еден многу битен пат за луѓето кои занимаваат со земјоделие, пристап до земјоделско обработлива површина. Тоа се работи за 2 километра и 200 метри помеѓу селата Кошани и Бегниште. И еден од најголемите проекти кои Вардарскиот плански регион се надевам дека со општина Кавадарци со сериозна финанска поддршка на агенците за финанска поддршка на земјоделството и регионалното развој ќе го реализира, тоа е велосипедската и пешачката патека до Моклишки воденица. Раководителот на секторот за комунално уредување Драган Симонович вели дека го следат темпото кое го диктира градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев и се работи на повеќе позиции во градот. Тоа се обврски кои што произлегуваат од повеќе годишниот план за развој на Кавадарци, со здружена работа на цела администрација и начело со градоначалникот. Многу проекти се остваруваат на општо задоволство и на администрацијата, не само на градоначалникот. И мислам дека таа соработка во иднина ќе биде уште поинтензивна. Се може да се стигне ако се сака.